Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Решен статусот за 55 вработени од АДМО Охрид. Започнува со реализација инвестицијата на германската компанија Костал во технолошко-индустријската развојна зона Струга Охрид. Владата продолжува со стимулирање на развојот на предприемништвото, отворањето на мали и средни предпријатија. Надлежните ги презентираа предвидените мерки и работни планови за работа во текот на зимската сезона. Најмладите од детската градинка Јасна Ристеска со пароли им порача на учесниците во сообраќајот да бидат внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Основците од Братство Единство подготвуваа ашуре по повод денот на ослободувањето на Охрид. Во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи хуманитарната изложба 60 дела мал формат од авторот Трајан Ристески. Во дневникот вообичаено избор на вести од светот и спортот. Гледајте не. Дел од вработените од ДМО превземени од МЕПСО, се решава статусот на останатите. Подпишани договорите за инвестицијата на германската компанија Костал. Убиен поранешниот помошник на министерот за туризам во Будва. Убиството го извршил неговиот син. Решен статусот за 55 вработени од АДМО Охрид. Со ова се остварија ветувањата на владата на Република Македонија, која помогна со решавање на нивниот работен статус во компанијата АДМЕПСО. Освен тоа, во АДМО во последниве неколку дена има голем интерес од странски инвеститори за пренамена на објектите кои не се во употреба и решавање на статусот на останатите вработени во оваа фирма. Се оствари ветувањето за 55 вработени во некогашниот охридски гигант АДМО. Вработените на 27 октомври се префрлени во компанијата АДМЕПСО, при што им се реши нивниот работен статус со постојани парични примања. Со ова се оствари ветувањето на владата на Република Македонија за помош која што ќе ја пружи на АДМО и неговите доели. Со ова исто така можам да кажам дека е решен статусот на вкупно 55 фамилии во Охрид и Скопје. Ветувањето за трансфер на работници од АДМО во компанијата МЕПСО беше поставено како пратиничко прашање на седницата на Собранието на Република Македонија од страна на опозицијата и беше прифатено со доза на неверување. Морам да потенцирам дека сите невистини, сите спекулации дека ова нема да се оствари, дека ова е само предизборен трик или маркетинг се невистини. После пратиничките прашања и ве за 25 дена ветувањето на премиерот и владата се остварени, истакна генералниот директор на АДМО. У последниве десетина дена во комплексот АДМО има голема заинтересираност од странски инвеститори. Тоа се инвеститори кои што сакаат објектите од АДМО кои што не работат да ги адаптираат и во нив да вработат повеќе стотици вработени. Тоа ќе биде, сметам дека е тоа еден голем импулс за градов. Оние реални вработувања за кои што сите зборуваме, веќе почнуваме, ќе почнат наскоро да се остваруваат. Во АДМО и поврзаните друштва се останати уште околу 110 вработени за кои се вршат напори да се префрлат во други фирми, кои ќе бидат во комплексот на АДМО кој се наоѓа во Косал. Започнува се реализација инвестицијата на германската компанија Костал во технолошко-индустријската развојна зона Струга Охрид. Реализацијата на оваа инвестиција е важна како за Охридско-струшкиот регион, така и за целата држава, истакна советникот во кабинетот на премиерот Груевски Алек Никовски. Извршниот подпредседател на Костал Кристофер Сандерс истакна дека ова е важен ден за Костал. Активностите за реализација ќе почнат во наредните неколку недели. Подпишан договорот за инвестиција на компанијата Костал во Македонија. Со подпишувањето на договорот помеѓу директорот на Дирекцијата на технолошко-индустријската развојна зона Виктор Мизо и извршниот подпредседател на Костал Кристофер Сандерс во владата на Република Македонија се реализира инвестицијата во вредност од 50 милиони евра, а која треба да отвори 1000 работни места. На почетокот Костал стартува со работа во постоечки објект како браунфилд инвестиција, а од почетокот на наредната година ќе почне изградбата на нивната нова фабрика во технолошко-индустријската развојна зона Струга Охрид.
Се работи за една извонредно успешна германска компанија со многу, многу силно реноме по својата индустрија на компоненти, на електронски компоненти за автомобилската индустрија, која што е многу брзо растечка. Во последните неколку години го има дуплирано својот раст и е извонредно добро позиционирана, што е многу битно за да капитализира на новите технолошки трендови и развојот на понатамошната технологија во автомобилската индустрија. Костал е присутни во 17 земји, имаат над 16.000 вработени и со нив интензивно работевме за да им докажеме дека токму Македонија е правата дестинација за нивиот нов производствен погон. Извршниот подпредседател на Костал Кристофер Сандерс истакна дека активностите за реализација на инвестицијата започнуваат во наредните недели. По спроведеното истражување во многу земји за тоа какви услови нудат за инвестирање, откривме дека Македонија е таа која ни е потребна, а Охрид и Струга ни нудат многу предности за нашиот иден бизнис. Ова е важен ден за Костал и пред нас е светла иднина. Активностите за реализација на инвестицијата ќе почнат во наредните неколку недели, а веќе на обука се ангажираат 10 вработени. Директорот на Технолошко-индустријските развојни зони Виктор Мизо појасни дека Костал ке работи во објектот поранешното има од 6.000 метри квадратни, кој го имаат земено под закуп на 2 години. Ке се реализираат 2 паралелни инвестиции. Едната ке функционира во слободната економска зона за производство на електронски компоненти во автомобилската индустрија, а втората во постоечкиот објект каде што ке се произведуваат разни производи, рече Мизо. Тој додаде дека во објектот на Костал ке бидат ангажирани поранешни вработени од ЕМО, кои ке почнат со обука, а производството се очекува да почне на почетокот на 2016 година. Владата продолжува со стимулирање на развој на предприемништвото, отворањето на мали и средни предпријатија. Радува фактот што иновациите и технолошкиот развој во Македонија имаат одличен прогрес, а владата ќе продолжи и во иднина да го поддржува развој на предприемништвото. Стимулирање на побрз економски развој преку мерките за поддршка на мали и средни предпријатија е еден од главните приоритети на владата на Република Македонија. Вице-премиерот Владимир Пешевски истакна дека владата го поддржува предприемништвото, отворањето на нови бизнеси и подобрувањето на конкурентноста, кои се спроведуваат од повеќе државни институции. Сите оние што имаат некакви идеја за бизнис да се охрабрат, да побараат помош во големиот број на програми што се даваат најчесто преку агенцијата за вработување, но се разбери преку други институции кои што работат на вакви програми, да искористат можноста за започнат бизнес, бидејќи она што денеска е мал бизнес, веруваме дека за еден добар дел од нив, односно оние кои што се неуспешни за десетина години, може би ќе станат и носители на македонската економија. Пешевски додаде дека преку програмата само вработување која ја спроведува агенцијата за вработување во изминативе години се отворени над 7600 микропретпријатија. Глигор Бишев, претседател на Европската бизнис асоцијација, истакна дека во Македонија има доста иновативни идеи. Во Република Македонија имаме иновативни проекти и тука најголемата вредност е идејата. По правило иновативните проекти за стартап им се потребни многу малце средства. Да кажем, Apple е стартувана со 500 долари. И на тој план, значи, оно што е највредно, тоа е идејата. И храброст. Република Македонија во изминативе 2 до 3 години има одличен прогрес на ниво на иновации и технолошки развој, со што според Пешевски постојат услови за развој на истите во иднина, а за кои владата обезбедува континуирана поддршка. Представници на јавните предпријатија, локалната самоуправа, како и представници од повеќе релевантни институции, задолжени за одржување на патиштата, денеска одржаа состанок на кој дискутираа за предлог мерки и подготовки за дејствување за зимското одржување на патиштата. Беше извршена презентација на предвидените мерки и работни планови за работа во текот на зимската сезона. Општина Охрид со јавните предпријатија е подготвена за престојната зимска сезона и можат да го одржуваат градот чисто снежните врнежи, истакна замени градоначалникот Ангел Јанев на состанокот кој се одржа во пресред на зимската сезона. Проблемот според него настанува околу делот на магистралните и регионалните патишта, бидејќи локалната со постоечката механизација не може паралелно да работи на повеќе фронтови. Потенцираше дека во периодот кој што доаѓа, патиштата кои водат кон Охрид мора да бидат слободни за сите оние кои што сакаат да го посетат
нашиот град. Доволен услов за сето тоа да функционира, напоменува Јанев, е опрема и механизација која што ќе биде во служба и во собственост на Македонија Пат. Јас се надевам дека во насока на добро и одлично функционирање на градот Охрид, не само за празниците, туку и воопшто во овој период, возила треба и мора да имаат, и Охрид треба и мора да биде во секое време поврзан за сите оние кои што сакаат, можат и треба да го посетат. Раководителот на јавното предпријатие Македонија Пат секција Охрид Крсте Ташковски вели дека сето тоа најмногу зависи од програмата која треба да биде изготвена наскоро и во која ќе бидат предвидени средства за одржување на државните патишта. Посочува дека најкритични точки се планинските превои, каде што има појачан интензитет на врнежи од снег. Се надеваме дека ќе ги преминеме од другата година проблемите, али ние и секоја година се заангажираме максимум со сите средства што ги имаме на располагање, максимум се заангажираме во работата, нормално за безбедноста во собрајкот и учесниците во тоа. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски нагласува дека на состанокот побарале многу прецизно и јасно дефинирање на обврските на субјектите и максимална одговорност во дело на извршувањето на своите обврски. Се надева дека со овие активности тие како полиција го даваат својот придонес во дело на беспрекорно функционирање на сите субјекти во зимско одржување на патиштата. Со сите овие мерки, со сите овие активности, со сите овие обврски кои што ги добија чинителите и субјектите, мислам дека оваа година Охрид нема да биде отсечен од светот и дека Охрид ќе биде функционален, достапен до сите туристи кои што пред се во пресред на новата година ќе сакаат да присуствуваат во градот. Состанокот го организираше секторот за внатрешни работи Охрид, а присутни беа представници на јавните предпријатија, локалната самоуправа, како и представници од повеќе релевантни институции задолжени за одржување на патиштата. Една информација, јавното предпријатие Нискоградба Охрид извршува градежни активности, изведба на фекална канализација на крак од улицата Стив Наумов. Ке се поставуваат цевки со диаметар F200 и ке се врши преприклучување на објектите на подекот на кои се изведуваат активностите. Јавното предпријатие продолжува континуирано да работи кон подобрување на системот за одведување на отпадни води и подобрување на квалитетот на живење на граѓаните на Охрид. Најмладите од детската градинка Јасна Ристеска со пароли им порачаа на учесниците во сообраќајот да бидат внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Едукативниот час се одржа во заедничка организација на СВР Охрид, Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот и секторот за образование при локалната самоуправа. Целта на оваа едукативна работилница е да се научат децата уште од најмали нозе како правилно да се однесуваат во сообраќајот, а возрасните да ги почитуваат сообраќајните правила и да внимаваат. Децата од детската градинка Јасна Ристеска денеска во рамки на едукативниот час кој се одржа во заедничка организација на СВР Охрид, Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот и секторот за образование при локалната самоуправа, им упатија порака до сите учесници во сообраќајот да бидат внимателни, да ги почитуваат сите сообраќајни правила и прописи со цел побезбеден живот на децата и останатите учесници во сообраќајот. Градинката веќе две години ја спроведува акцијата за мојата безбедност се грижим јас и мојот пријател полицаец, а денеска реализираат дел од кампањата. Во текот на денешниот ден заедно со сектор за образование при локалната самоуправа на општина Охрид и Советот за безбедност во сообраќајот реализираме дел од кампањата да ги заштитиме децата во сообраќајот, при што се вклучени значи и СВР Охрид, каде што полицајци вработени во СВР Охрид ги едуцираа практично на децата за премин преку улица користејќи ги сообраќајните средства и сообраќајните помагала, односно сообраќајната инфраструктура. Дечињата носеа пароли со пораки до возрасните да внимаваат при учеството во сообраќајот, како за собствениот живот, така и за животот на останатите учесници во сообраќајот. Крај на цел е дечињата уште од мали нозе да се научат како правилно да се однесуваат и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Целта на овој едукативен час е секако да се придонесе за издигнување на степенот на безбедносната култура кај најмладите. Да знаат најмладите како да се однесуваат во сообраќајот, да знаат да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, безбедно да се движат низ улиците и на тој начин најдиректно самите да придонесат за својата безбедност како учесници во сообраќајот. Димовски потенцираше дека Обштинскиот совет и понатаму ќе продолжи со реализација на едукативните часови и проекти, наменети за зголемување на безбедноста на најмладите во сообраќајот.
Во рамките на предвидените активности од проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието во основното училиште Братство и Единство како модел училиште во соработка со Советот на родители, ученичката заедница и наставниците, денеска по повод месецот Ашуре се организираше заедничка подготовка и дегустација на истоимениот традиционален десерт. Ашурето представува символ на споделувањето, солидарноста, богатството и заедничкиот живот. Под мотото «Богатството е во различностите» во основното училиште «Братство единство традиционално» со подготовка и дегустација на традиционалниот десерт Ашуре беше одбележан месецот на Ашурето. Символиката на Ашурето, како што истакна оделенскиот наставник Фахрие Реджеп, е солидарноста, споделувањето и заедништвото. Значени придобивки ни се со тоа што децата се запознаваат со различните култури, различните традиции, иако се работат како во наставни активности тие, различните култури и традиции, сепак кога ќе биде дел од една активност во училиштето и ќе биде во лукави димензии, значи во поголеми димензии во училиштето, децата подобро се запознаваат и поблиску се запознаваат. Учениците велат дека традицијата за Ашурето е поврзана со бродот на пророкот Ное, кога од останатата храна бил направен еден оброк кој го нарекле Ашуре. Ова е символите на арката од Ное. И го направиле ова кога последниот ден на арката, зашто немале ништо да јадет, и што останал во бродот, го направиле го фрлиле во еден казан и го направиле Ашурето. И затоа сега во овие денови се јадат за да каже дека сите сме заеднички, да еме за сите. Ашуре нешто за јадење, за убо, за религијата. Пример, тоа се прави кога е денот за Ашуре и сите се на гостини да земат. Од Советот на родители велат дека целта на овој настан е да се потенцираат вредностите на взаемното почитување и меѓуетничката интеграција. Ние, родителите од ова училиште, мислам и пошироко, досега не сме ја знаеле оваа активност, а сме во исто училиште, делиме исти судбини, делиме исти проблеми, делиме иста среќа, а меѓусебно не се познаваме. Значи главната цел е да се запознаеме меѓусебе, мислам дека така подобро ќе се почитуваме. Инаку Ашурето е традиционален турски десерт, а самиот збор потекнува од арапскиот збор Ашара, кој во превод значи 10. На 7 ноември по повод денот на ослободувањето на Охрид во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи хуманитарната изложба 60 дела мал формат од авторот Траан Ристески. Сите собрани средства од изложбата ќе бидат наменети за дневниот центар Зраци, а истата ќе биде отворена за јавноста до 13 ноември. Хуманитарна изложба на минијатури по повод 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид, ќе се одржи во сабота во Центарот за култура Григор Прличев. На изложбата под наслов 60 дела мал формат ќе бидат изложени слики кои се изработувани околу една година, а исто така ќе бидат изложени рачно изработени предмети кои ги изработиле децата од Сдруженијето Зраци. 60 експонати, тоа е како символ. Тие се минијатурни слики, односно цртежи, со димензија 10x10, пристојно урамени, наместени, ќе имаат прилика сите оние кои што ќе дојдат и ќе присуствуваат на оваа изложба, а во едно користам и прилика да ги поканам. Ќе имаат прилика да видат на еден интересен начин, јас покушав да направам спектар, да спојам музиката со уметноста, пошто тие се сродство, така? И мислам дека тука успев. Идејата за организирање на хуманитарна изложба произлезе од секојдневното живење во близина на дневниот центар Зраци и желбата да им помогнам на некој начин, но и желбата да го поттикнам хуманиот гест кај сите луѓе, додаде Ристески. Цела изложба ќе биде донирана за установата Зраци. Значи, после тоа, ние се уште немаме дефинирано, сакаме тоа да се продава. Не имаме одредено и цената, таа ќе биде ипак прифатлива, така, со оглед дека живееме ипак во едно кризно време. И тие експонати, тие цртежи, тие сликички, така да ги наречам, ќе бидат распродавани тука одма, мислам, на така имаме осмислено. Се надевам дека луѓето ќе дојдат да разгледаат изложбата која е интересна и дека ќе покажат својата хуманост, додаде Ристески. Изложбата започнува во 19 часот, а делата ќе бидат достапни за јавноста се до 13 ноември.
Времето денеска во регионов сончево и топло со максимални температури до 22 степени. Дуваше слаб северозападен и североисточен ветер. Во дневникот на УДВА следува метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас и имајте пријатно попладне.